Викендов во рамките на Битфест се одржа фестивалот на олдтаймери, односно автомобили постари од најмалку 30 години. Минатата година програмата помина одлично со повеќе од 40 возила, а оваа година бројот беше зголемен. Настанот беше во организација на Сдруженијето на љубители на стари возила, олдтаймер клуб Ретро Фрикс од Битола. Сега ни е традиција, сега е полесно. Имаме искуство од лани, не е многу големо, имаме искуство. Втора година нема, втора изложба, поголема е посетеността многу. Од сите градови на Македонија имаме дечки ше дојдоа со старите коли. Имаме преку 45-50 коли скоро имаме на паркингот тука. Интересни коли, стари, реставрирани. Кој е најстариот модел? Може би знаеш кој е тука на изложбата присутен? Најстариот модел е Фијат Тополино, некоја војна верзија на Фијат Тополино. Маријан Иванов од Скопје се вика дечкото, 35-та година е. На битолскиот плаштад присуствува собственици на олдтаймери од неколку македонски градови, како и гости од Србија. Во рамките на овој фестивал на плаштадот Магнолија се одржа Old School Fest, на кој за забавата се погрижи охридскиот бенд, Бекдор Бенд. Ние сме Бекдор Бенд од Охрид. Да. И не поканија специјални гости да сме биле вечерва, единствени, ќе имате некој диджеј да настапиме на втора поредниот наш манифестација изложба на олдтаймери во Битола и ни причинува особено задоволство да присуствуваме на оваа манифестација и тоа во Битола. Неколку пати сте настапувале веќе во нашиот град, мислам дека битолчани добро ве познаваат, меѓутоа ете за оние кои што не ве познаваат, мала информација токму за овој бенд. Че срамота е со раце в чеп. Значи, ние сме Бекдор Бенд, кој што кажавме, кој што си знаете сите. Четворица членови. Јас, Никола Ози, тробон тапани. Александар Маркович, бас гитара. Лазе Фармаковски, соло гитара. И фронтмен на бендот, Жарко Јакимовски, не е во позадина моментално, вокалот наш. Иначе, постоиме од прилика 2,5 години. Пред некој време почнавме да се занимаваме со авторска музика. Веќе излезе нашиот прв сингл, песната да на задна врата. Уште една причина да проговориме за тоа. Плюс. И така обично настапиме со ковер песни по цела држава и некои околни држави на Балканот. И сега продолжуваме со авторска музика и со ковер. Тезги ше ги викаваме по наше. Пошто мора тоа негде да вадиш пари за да снимаш нешто друго, знаеш како е кај нас. Така, сосем оригинално, го споменавме спотот, ајде малку повеќе да ги информираме нашите гледачи околу истиот. Првиот спот наш, значи, се снима околу пред 2 месеци од прилика. Се снимаше на локација во Охрид, дискотека Парк, со Хелена Роза и Петар Чепаровски. Интересна приказна, интересен спот, прифатен од публикава, песнава е прифатен од публикава, поќето е научија пее на наши свирки, пошто свириме на стоп. Во меѓу време снимавме и втор спот, за некое време ќе има промоција и за вториот, па зато нахнано пак ќе ве покани, ќе не поканите. Ей, ќе не поканите на премиера. Да, и пак ќе ви дојме во Битола, не е проблем. Стални гости сме во одеше збор, многу убава публика, одлична публика, убав фидбек и све кој што треба, не знам, јас ја сакам Битола цел живот, Битола ме сакат мене, не сакат нас и така, се сакаме сите заедно. Така, знаеме какви се забавите во Ликвид, меѓутоа што е потребно за добра забава според Бекдор Бенд? Според добра забава е потребно пред се добро расположение, добра музика, нормално, ако нема добра музика и расположение, тоа е така. Позитивна енергија пред се и забавата е супер. И поке да слушат квалитетна музика, луѓе, ево помалце турбо фолк и такви глупости. Која е агендата на бендот после Битола? Моментално работиме, значи, на средвење на последниот, на вториот спот наш, па за некој брзо време ќе се работи на премиерата. Така, тоа е најтазе што ќе се дешава. Сега ќе имат во Охрид специјална премиера и плюс и уште еден град ќе имат премиера. Ќе видиме, ќе одбериме кој како ќе понуди, како ќе изрази желба. Организаторите на овој фестивал понудија добра забава, проследена со рок-н-рол и секако одлични автомобили. Yeah.